И како што најавив, почетокот на ова издание на Ритам го одвојуваме на новиот албум, за сега дебитантски на Виктор и групата Супернова, кон крајот на 97-ма беше промовиран, и за кој во продолжение ќе проговориме со еден од членовите на групата Супернова, Виктор Масторидис. Најпрво, добро вечер и добре дојдете во Ритам. Добро најдов. Споменав дека го промовиравте овој албум, нормално сега ќе го представиме нешто пошироко, ќе проговориме за него, па би сакал да го започнеме разговорот од аудиокасетното издание. Што Супернова овие изминати години работеше, односно ве немаше на естрадата наша активно, онака пред широката публика, нали може би тоа беше подготовка за ова што го издадовте или нешто друго беше во прашање? Па ние престанавме да работиме 89-та година при крајот. Негде во ноември имавме последен концерт во Олимпискиот базен и потоа работите тргна нели лошо по некоја нагорна, надолна линија, мислам воопшто во таа цела држава бивша. И немаше услови веќе за музицирање, така да јас заминав за Холандија во потрага по некои нови музички решенија, мислам покрај другото, нели? И таму учев, студирав, завршив школа за музичка продукција во Амстердам, тоа Sound of Skull School of Audio Engineering. После тоа работев со доста холандски музичари, групи, како музички, мислам, така и во студио ги снимав и така. И се издржував свирејки, мислам, секаре. Во тоа време почнав и да размислувам, мислам, која се оделив, нели, од Македонија, што би било тоа што би било добро да се свири. Сватив дека за мене лично со рок-н-ролот можеме да бидеме само добра копија на западната музика, и со хип-хопот, и со сите модерни правци. Оно што тие го измислија практично. Да, тоа е сепак настаната е таа поп-музика денешна е настаната од госпел и од кантри музиката почетокот на овој век. Преку джезот е дојдено до рок-н-ролот и фактички тоа е нивна некоја си нели традиционална музика која што е стилизована вака, прилично. И дека ние тука можеме само така, мислам, да учиме од нив, али не да го свириме тоа. И размислувајќи натака, сватив дека тука негде на Балканот во Македонија и пошироко има толку музичко богатство на скали, на хармонии, на ритми, што мелодии што може да се искористи да се гради една музичка сцена која што би била на пример паралелна на денешнава нели поп сцена. Исто би било тоа поп музика, меѓутоа со длабок, со голем печат од тоа што е наша традиција, наш корен. Така всушност почна и тие размислувања, мислам да се преточуваат во музика и така почна и некои песми уште тогаш 92-та, 3-та во Холандија да настануваат. Тага за Југ, првата нова касета е настаната после тие размислувања, мислам, Храм, што ја чувме преес Христо настаната така. И почнав полека-полека да работам на тој стил на развивање на таа некоја музичка идеја. 94-та година се вратив пак во Скопје за кратко време, потоа појдов во Грција. Да видам како таму тоа на етно, мислам, што прават грците со етното. Кога дознав што ми требаше, мислам, се вратив назад лани и при крајот значи, на годината излезе оваа касета. Да споменеме дека насловот на албумот е Мостови, има една символика во насловот, тие релации што ги спомена меѓу Грција и Македонија. Да го представиме, колку нумери има на албумот, каде е сниман, колку временски споменати нешто, некои песни веќе се направени, издавачот да го споменеме. Па вака, прво за Мостови, или за името, не е само една символика, повеќе символики има, да. Мислам, на овој албум има ставено грчки и македонски народни песни кои што се обработени. Тоа ми беше едниот вака обид да ги поврзам тие две култури, пошто сум и ја самиот поврзан некако. Татко ми е грк, мајка ми е македонка и не можев другачи и да постапам. После тоа, сакав на пример преку тоа Мостови да изразам дека на пример ние како некоја модерна група нели се поврзуваме со традицијата и нејзе ја свириме и ден денеска ја пренесуваме понатаму. После тоа на пример на песната со Маки сум се родил пее Чичко Јово кој што има 60 и нешто години, пее Јорго кој што има 20 и нешто години, така да се тој некои генерацијски мостови. И најпосле мислам самата музика е спој така на една традиција со едно така модерно движење, мислам во музиката. Тие да, интересно е за албумот дека од 10 песни што се содржани 7 се инструментални, 3 се со текст да речеме, од кои 2 се веќе народни спомена кои се тие обработени, а едната е оригинална. Па кажи ми се вика, да. Да. Имате еден стих интересен таму, велите ние трагаме, ние бараме. Да. Што Супернова и овој албум условно речено бара, односно па бара да најде нов збор во музиката, нов момент, мислам, нов начин на размислување, нов израз.
Тоа е главното што ние го бараме. Инструменталите се, тоа е универзалниот јазик на музиката, затоа и толку отидовме на инструментали. Мислиме дека преку инструменталот многу повеќе народ ќе не свати, нели, и во Македонија и надвор од Македонија, и дека по-богато можеме да се изразиме. А мислам, само единствената песна авторска «Покажи ми», таа па го сублимира фактички целиот тој албум. Така имаме можност во следната емисија да ја видиме, бидејќи има и видео спот изработен за таа. И ме интересира, бидејќи нормално секој касетно издание бара промоција своја, настапи, спомена, нешто подготвувате да откриеме што е тоа? Па се спремаме, вежбаме веќе прилично долг период со групата која што ќе почнеме да свириме во живо. Иначе да споменам која група ќе свири во живо, мислам кои музичари, тоа ќе бидат Михајло Костадинов на тапани, он и свиреше на албумот. Тука ќе биде Боби Автовски на бас, ќе биде Мартин, през името му го заборев, на гитара, ќе биде и Ѓорги Серафимовски на синтесајзери. Тоа екипата, значи ние пет души, ќе свириме во клубови, ќе почнеме како една клубска турнеја. Таму ќе офатиме, значи, покрај материјалот од овој албум, ќе офатиме и сите стари песни кои што сме ги свиреле, значи, од постојањето од 86-та, негде 7-ма навака. Сите тие рапчиња што ги свиревме, рапување, веро, на изменичен ден, хип-хоп, блуз, така. Ќе направиме, значи, еден материјал кој што ќе биде едно 2 часа, 2 и пол часа наша свирка, и со тоа ќе настапуваме како во Скопје, ограничувања. Да, како во Скопје, така и во Републикава, каде што год ќе најдеме, значи, клубови за да можеме да настапиме. И конечно, дали надвор планирате? Па, планираме надвор. Бидејќи има спој на македонското и грчкото музички во албумот, не е далеку и соседна Србија, каде што оваа музика исто така се слуша, односно целото ова наше соседство. Па, цело наше соседство, ти веќе одговори, нели? Сакаме да излеземе пошироко, многу пошироко, мислам крај на некоја целна Европа, нели? Аме би почнале со Грција и со Србија. Србија веќе сме свиреле, веќе имаме некој реноме. Во Грчка немаме се уште, сакаме да појдеме, таму има некои веќе дискографски куќи заинтересирани, се прават првите напори, имаме подршка од Министерство за култура, имаме подршка од Музичка младина на Македонија, на тоа поле мислам за овие две соседни земји, така да ни е планот да полека-полека направиме своји изданија, а потоа почнеме и да свириме во тие две земји. Имате подршка од Ритам? Имаме подршка и од Ритам, благодарам, Илија. Јас сепак заборавивме предска да споменам, би споменал кој учествувал на албумот, затоа го носам ова, обично заборам. По некого. Да, уште ќе ги споменам. Па вака, го спомнавме Јово Велјановски, тоа е иначе ја пееше, ја напиша песната «Кажи зошто ме остави», мислам така, бојам стар. Многу им беше драго што учествуваше, Владко Георгиев беше на синтесајзери и сите тие програмирања, Маринко Дамовски беше на ритам гитара, Јаков Дренковски во една во фанале Крети Турци, прекрасна македонска обработка пееше, Јоргос Евангелу дојде од Грчка и испеа покрај грчката песна, пе и со Маки сум се родил. Михајло Костадинов реков на тапани, Јане Пенов и Ѓорги Серафимовски свиреа на една композиција, едниот на гитара, другиот на армоника, и Јана Шуплеска имаше виолончело во една песна. Така, тоа се сите музичари. За Мистер Компани, иначе, издадовме касетата. Така, мислам. Да, тоа што е. Виктор, јас на крајот би се заблагодарил, и она поддршка нормално ја имате, палците ги стискаме за вас, и повторно да се видиме со овие планови и да проговориме како таму сте минале. Добро, фала ти, благодарам. Многу ни значи оваа поддршка. Добро, мислам дека ќе успееме. Сте најубава, почитувани гледачи, и втората номера од албумот Мостови на Виктор и Супернова ви ја нудиме вечерва да ја чуете. Незиниот наслов е Бол.
Ba-da-ba-da.